родители јас решив. Останувам во селото. Ако вашата Лиса, ако се врати во селото, некој ќе ја најде по раката. Сигурен сум дека ќе се врати. Лиса е стара, но умна кучка. Жалта си е жал, мајсторе. Ама треба да се мисли за живите. Мора да го изораме нивче да се врата. Арно велиш, ај со здрави. Со здравје, со добро намени пак. Готова е. Ја отепав Лиса. Од кога исчезнаа децата, и таа се загуби. Сигурно боледувала во некоја дупка. Пративме порака по Лиса. Некој ќе ја најде. Од тогаш помина многу време. Лиса или се изгубила или ја изел некој волк. Не му верувам. Ети и на Босилка ја подобро. Осамениот е некој убиец или разбойник што се крие овде. Никогаш нема да не одведе в село. Стрико, Стојанче отиде в село. Избега. Што сторил тој?
Očko! Nešto mi govori za loše. A? Trebaše reći da go najdem. Ajde. Ajde, bare! Ajde! Stojanče! Samo da ne zalošam. Očko! Ko najdохме! Vanja! Stojanče! Vanja! Stojanče! Dobro što glavata ne si je puknuo, a? Ceo den i celo noć te barane. Orlite! Orlite te najdoja. Vočko, ajde. Vočko. Se stemnува. Го нема Стрико, го нема ни Стојанчо. Vočko, ajde. Ajde, odi. Žari go dobro. Dobro. Stege. Dobro. Tako je.
i odi me što pobrzo doma. Imam nekoj trefki, može bi će pomognat. Taka, zemi. Nevjerojatno. Prosto nevjerojatno. Pomina toliko vreme, a decata se ošte gi nema. Та бе удавени. До сега ги најдевме труповите. Не треба се бара покрај реката. Може би по некој чудо се спасили и сега талкаат по околните видови. Pa do сега sigurno nekoj bi gi našao ili bi stasali do nekoje selo. Se plašam дека Босилка нема да издржи. Градите и беа мощни лоши. Шумерот Смиле ја отепал лиса. Чудна беше кучката. Како и таа да ги бараше децата. Животните имат инстинкт. Кога би ги разбирале, би можеле да научиме многу од нив. Учениците плача, отидоа да ја закопаат лиса, не ја нашле. Пречувствувам нешто, докторе. Само не знам што. Полека де, ќе ми скршиш раката. Што сакаш? Да ме одведеш некаде? Што се случило? Ајде, Стрико. Ајде уште малку. Брзо, да го однесеме дома. Укасна змија. Од овој отров најпред ми се губи видот. А нозете ми откажа. Но добро е, стасавме. Волчко! Ајде, Стрико, ајде. Добро вечер, мајче. Браво, мајче. Добро вечер. Седнете. Што е? Чувме си била болна, а? Ајде те прегледам малци си. Не, ништо, докторе. Старост. Само Петри и децата да се вратат. Ке се вратат. Не тревожи се. Така ќе се врати Петре и уште долги години ќе му се радуваш. Те прегледам уште малце и ќе ти дадам некои лекови. Не треба за мене, докторе. Моето помина. Не се жалам. Само Петре да ми се врати. Вети ме нешто, учителе. Ако не го дочекам Петрета, ти да се грижиш за него. Да учи. Човек да стане. Одмори се ти, мајче, да оздравиш. Знам и аз. Веќе ми се ближи крајот. Се почесто го гледам Петре насо. Некако поголем, израснал, зајакнал. Ми се насмевнува. Ми вели да го чекам. Набрзо ќе дојде. Пусто било се. Одмори се ти, мајче, да оздравиш. Тој ќе те изненади. Може уште утре да тропне на вратата, да те гушне, да те израдува. Така е. Мајче, беш ги во јапчиње. Ке пиеш од нив 3 пати на ден. Ама да ги пиеш. Јас ке дојдам утре вечер пак да те видам. Добро? Ајде ми останеш со здраве си. Ајде, учителе.
Zdravo, majče. Dobra noć, majce. Dobra noć. Srcu ti je slabo, nemo da izdrži dugo. Прегоре од жал. Крие не покажува. Петри беше единственото, најмилото. Трико, немој да умреш. Слушайте внимателно. Отровот ме разјадува. Опасна е шарката, опасна. Тешко има спас од нея. Ако умрам, нема да се плашите. Важи? А? Нема да се плашите, нема. Сега вака ќе земете храна, вода, трат, секало, кожа. Со вас ќе дојде Волчко. Ќе ржи, ќе вие околу куќата, но ќе дојде. Од бунарот влево, кога ќе го искачите ридот, од другата страна ќе видите долина. Одете кон местото каде што се гледаат 10 тополи и право кон тополите. Тука ќе ве стемни и ќе спиете во близина на изворот. Наутро ќе видите едно патче. Одамна никој не одел по него. Но се уште се познава. Од тоа патче за половина ден ќе стигнете до едно бачило. А потоа овчарите ќе во однесат в село. Не, нема да умреш. Што да правиме, Стрико? Босилка. Да ми ја чувате босилка. Ја губам свеста. Во камарата има грне со треви. Од него ќе ми вадите чај. Да пиjem што повеќе. Тој чај ја зајакнува крвта и телото. А наутро ќе наберете тегавец и ќе ми ставите на ногата. Што сум каснат. Јас сум виновен, Волчко. Ако не избегав, немаше да падне и да го касне змија. Сега сигурно ќе умре.
Прибери се внатре. Застуде. Зошто не ме послуша? Јас будала ке бегам. Готово. Тоа се случи. Ќе преживее тој. Силен е. Навистина бил добар човек. Кога ме најде се плашев, а ништо не ми рече. Ни преко. Се израдува што ме најде. Заради мене го касна змијата. Петре, Стојанчо, брзо. Уште првата вечер знаев дека е добар човек. Ајде бе. Отидо. Не се задржуваме многу. Ајде. Ајде. Тико, зашто не стануваш? Ми откажа нозете. Лошо паднав. А и отровот ме парализира. Ќе ти помине. Гледаш, и јас се оздраве. Ајде. Оди. Оди да си поиграш надвор. Хајде оди додека е топло. Овде есента е кратка и наброго ќе падне снег. Ајде оди. Што ти е, Волчко? Намириса ли нешто? Врати се! Волчко! Врати се! Бавно ми се враќа силата, а и зимата ќе биде остра. Остра. Треба да саминете пред да падне снегот. Цел месец те негуваме. Ќе останеме додека сосеме не оздравиш. Заедно ќе одиме в село. Треба да се подготвиме, да ја дочекаме зимата. Имаме доволно храна. Ја собравме пченката и гравот. Накосивме доста сено за магарето и козите.
А плюс направивме и лисници за резерва. Петре секој ден оди по дрва. Денес во планината се јави волк. Волчко се вознемири. Сакаше да го брка. Отве го вратив. Не, тоа го викаат пред секоја зима така. Во зимските месеци Волчко е сонив. Со волците? Да. Волчко е син на волк и кучка. И штом ќе падне првиот снег, заминува по редиштата. Таков е тој скитник. И слушам јас неговите полубраќа, волците, како го довикуваат по цела ноќ. Се крши нешто во него, дивината. И тој исконски повик го тера да замине. А љубовта кон мене не го напушта. Ајванче, ќе речеш, ама и тој има душа, се мачи. Ти остануваш овде сам. Цела зима. Сред волците. Не, тој секогаш е наоколу. Меѓу волчите гласови го распознам неговиот. Како да ми праќа порака дека е тука, да не се плашам. Волчко, те викаат, знам, сакаш да одиш, а? Волчко, природата е посилна од се. Незе не може никој да се спротивстави, а? Волчко, мирен. Во соспите низ диви ветришта ќе се бориш за волчица, а? Да оставиш пород, ти. А немој сега, не сега. Што ќе прават децата, а? Далеко од домот со мене. Со мене болен, а? Рано е, Волчко, рано е, ајде посети, а? Волчко,